гумбеле, запишеш дека гумбеле, да, да. Не да го најмам овој вчера ми се јави за... А ја имам дома вутра, не ми се јави. Епа, заради това мора да биде. Ја волам чувам цело. Да тръгнеш барем 3 км на час. Имам ја вутра, от 500 ватен, на 2 часа почва пие за работа на пробен. Оне ме пие 6 година, тоа ќе биде добра. И не добра тези кога. Тој ќе биде добра. А ова што е? Тоа ти е вие се редат. Немам ја ново. А, тоа како планетари или пролетарен нова. Е сега, ама за кој мотор е тоа? Или тоа е само за истиот, е за овој. За овој? Да. А, не е тешка. Ја, ви гаш погонот кај. Да. Вие не е комплетен, баш како што треба. Треба и ова да му стоја там. Так. Овој кој е мокта на овој вака? 250. Кој нема кафе за мене, тој? Јас имам, зуи да го знам што правам. Ја имам. Добро. Драган, ти имаш? Ово мотор ќе? Лежен у вода. А сега што со овој да речеме? Ја имате и? Не се користи. Се растурате, ќе го дадете? Да, се користи за шајми, за пиксни, за кајли, за запчуници. От тоа што има материалот да искористите нешто? А што вреди да се препратој? Па некој си го сака мотор, се репарира, си плаќа. Аха, аха. Сам да речам за ова, може вака да го... Затоа што роторскиот дел, како се врти сакав да видам. Да. А кај ти се тие што викаше што ги растуваш? Затоа што еве ги магнетиве, а ова е внатре. Ева, да, тоа, тоа сакав. Тие се плеери. Како тоа, како еден, тоа работи? Еден го продавал во Скопје, 6 години. Добро. Нема батерија, не исправен све и почна 200 евра. Структурата на моторот е. 150 евра. Само што. 100 евра и го избриш од област. Не знам што направи. Ја трите за испод 200 не може да идам. Имат е се мотањето на, на, да речеме, на самиот мотор. Овдека јас гледам, значи, една, две, три фазички тука доаѓаат, така? Да. Една, три, две, три фазички, кај искачат? А, тука искачат. Значи, колку има тука жички? Три? Не, шест. Три, тука шест. Ама шест, за што се шест? Шест, па за вакво, за напојување, за... За команди и сека елта падна, погонот значи падна. Сам да речам, тука и тие, оние што се сензори да нема, оние за вртење каде моторот, тука хал сензори. Да, да, се тие има. Тие шест што се, значи, се има, кабли команди, за тоа се, така? Значи, да, да. Мене ме интересираше, значи, на мотките како се... Структурата на мотките, тоа сега да гледам. Иначе магнети е јасна ситуација. Значи ти сакаш скрос растурено да биде, така? А, добро е вака се, ако се растура. Да, овие се само врзани, него сакав да речам а, како се врзани, како се поврзани, сакав да видам дека овој дел, значи со овие трите, како на секоја намотка како се тие. Епа тоа може вие да се растуре, ама се тешка работа за одма, да се растуре, да. Значи. И ќе се види се, да се испере и се се гледа, оти вие не употребли веќе. Така. Кој може, значи, да се... Овој, значи, ќе го потребувате ли, ви треба ли за нешто? Тија не треба, шајба најдни да се извади. Да. А самиот мотор како така? Самиот мотор не ни треба. Може да ви го дајме. Ако, ако не е проблем, може да ми го дадете, да. На реверс, да речеме, јас не полека да го отворам. И тоа уште сега вие ќе ги извиенете требате. Не ми треба ништо тоа, мене ми треба само навивките да ги видам, да видам магнетите, не ми се интерес. Да, да. И ова да видам, значи, самиот мотор како е структуриран и навивките ми се најбитни, да речеме. И да видам каблите како од тие, ако има тука 6 кабли, кој што викаш? И по сега вие... Сега да видам како се врзани, значи, дали е триаголник или звезда, дали се наместени и како се наместени... Ево, значи, вие можеш слободно да, да го земеш. Добро. Значи овој го земам на реверс, јас ќе го вратам. Не мора ни да го враќаш слики. Со тоа што ќе ми кажете, значи, за да го демонтирам овој мотор. Освен овдека што ми треба крстачи. Крстачи, чекани и хебли. И ќе излезе све, значи, ќе излезе... Да, отиде, така? Сраснате вие сега, се сраснате се. Е. Тие мора да се чука. О, врти околу горе. Да, да.
Е сега, овој мотор има ли смисла да те прашам, пошто јас сега не сум мајстор, ама со Митко ако правиме нешто да правиме, дали има смисла ова да земам да го репарирам на некое ниво, значи ќе треба нови навивки? Ке може ли, има ли смисла да се пере? Ама ова чисто за фрканција, не да правиме ние нешто од него, него. Не, вреди да го пегаш. Абе, ти можеш да го растуриш, да видиш како е на. Да, а иначе за друго нема смисла, така? Не. Добро, јасно. Готово. Добро. Чекай се ова, ето стои вака тука. Ова ти е добро решение. Ето за малко по-тенок да биде и по-десна. Кој е про? Пилот проект. И да се најде добар материјал, пошто знаеш како е. Потоа кога ти ја дадеа подрачени. Да, појако, полесно. Па се види тоа. Значи, кој идеја ти е многу фино. Треба само уште две подкоси да амортизираат два коси и готово. Имаме амортизери годишни. Не, тоа е готово, тоа е супер. Се штелуваат, а имаме и од оние за кепек позади. Мом бави мујлинг. Так. И тие се добри. Ајде, јас ќе ти пуштам сега. Од видеото која ми идеја со такво зошто такво барав. Знам за како видиш. Напред со двете е потешко малку. За управување. Ама за управување е тешко. Е вака не е тешко. Ама ќе уста. Оди вака ги искосуиш тркалата, ако не ги искосиш тркалата, не можеш да се врташ со никош. Да ве прашам у однос на пак исто прашање со намотки. Ги имаш направено да ги искосува? А да, затоа е. Може ли да се каже дека слични се исто? Да речеме како или нема, секоја си има своја. Значи тие вие тип е еден, а да. Вие се други. Тој очигледно е дека е друг. Меѓутоа еве да речеме овие, да. Моторот му е тука. Аха, моторот му е тука. Друго е запченици тука се тука. Чекај, тоа е со сам. Вие погонот не му е со вака. Со ланец, тука со кајш. А тоа е со кајш. Да. Така. Јасно. Значи ова е сосем друго, ова не е моторот, туку моторот е таму доле. Да. И моторот е малце другчије тој. Да. Добро, јасно. Е, вие... Поише јас... Япане. А, так. Чекаме. Санио. 250 вати. 250 вати, 24 волти и така натаму. Добро, само што беше, значи, со тип на мотор, кој што е Санио Секл, тантарамантара. Добро. Па вие си се, ова, видовме вакво. Ова е да речеме. Слична на тоа, ама многу по-добар, во ага. Е плюс генерира. А ова е и генератор? Да. Ага. Значи ова е Bionix, ево го. Че да видиме? 250 вати. Так. Е генератор. Е. Добро. Значи, вие сте многу добри, так. Ама многу се тешки за одржавање. Так. И сега... Стандардот е значи 250 ватен, скоро да, кај сите и да. Овие се, значи, освен за овие што се со запчаници, што се за задно тркало, ако моторот нема запчаник, може да стои на предно и на задно, така? Да, да, може. Дури и трицикл да е, може да го местиш каде било. Да, е пенево, истиот мотор. Овој сега ще го гледаме, така? Да. Добро. Еве, предно. Да. А, не. Да, преден, гледаш? Да. Може да се нареже навој да биде и задно. А, ова може навој да се нареже, да, да, за да биде да, и задно, прва лига. Да. Значи, тоа е, да речеме, допомикално. Е, сега од самиот мотор... Добро, вие си се... Не, кинески, веројатно. Да, кинески. Си искача, значи, цела шема од... од кабли. Н, два, три. Имаме некои батерии, некоја кому треба, сега и ја ги употребувам. Шемата за кабливе, доаѓа со... Како ја тестирате? По боја на жици, по, мислам, зашо има сега доста кабли од вега? Да, има, тоа гора не бити. Аха, да речеме се ова плаво е веројатно нешто е допомнително овие жички, овие не се значи за струја. Да, а фазите се овие, 1, 2, 3. Ние се кал сензорите пет. Тука ете, Миро и ти тоа го... Кал сензорите, плюс минус црно. Црвено и трите е жолта, зелена, сина се... Ова тука, така? Па колку хал сензори има за ваков мотор? А еве има 5 жици, што друго има? Две жици му се напајани на хал сензорите, а трите се за сигнал. Е, така, одлично, одлично. Добро, разбрав, ете. И работа,
со асензори, а зашто ти се нервира со зашто ти се нервира? А за моторот за на секоја фаза, да. Да, по 120, да. Практички не ништо. Мислам на теоретски. И се покажа на практика добар, освен од уништување механичко. Електричко нити су видел изгорена намотка, бидејќи електрониката не дозволува, додека не добие прилаз на магнетно поле, не дозволува наполно да пушти. Калцензорот регистрира на која положба, на која фаза треба да пушти струја. Е, сега тие се долго добри, со регулатор ти можеш да регулираш на ниски вртежи. Може да реши тоа, да кажеме, да се програмира тоа, да кажеме. Не, ветите хал сензор тука едноставно со сензор ги пушта сигнали. Да, со сензор ги пушта. Ама сега он ќе пушти, а ти имаш отретување. И он дава тука, и одма дава тука, и одма дава тука. Ти не си тргнал, и фактички го буни мотор. На високо вртежни мотор, кај што има пренос. Он работи на тој сензор, на овој сензор нешто три пати. И само пушта. Ти овој, овој постигнал. Дека е возило, дека ти фактички. Сега, пленчата ќе овие мотори.